Историската комисија почна добро. Во првите месеци ги продуцираше и првите резултати. Знаете дека до сега има веќе за 4 историски личности има заеднички текстови, наративи, прифатени од двете страни. И тоа е можеби прв пат во неколку децениската историја помеѓу нашите две држави да има заеднички погледи кон исти историски фигури. Како потоа почна да се менуваат политичките односи, тоа за жал се рефлектираше и во нивната работа. И затоа сметам дека новата динамика, новото поглавје кое што го отвараме сега новите две влади, исто треба да се рефлектира позитивно на враќање на таа динамика. Дали тоа ќе биде во делот на структурата на комисијата? Дали во делот на пристапот кој што го има комисијата? Внесување на една нова свежина. Бидејќи, јас сум приметил лично во една анализа како нашите политички односи се подобри, сами по себе историчарите продуцираат повеќе резултати.